владата презема мерки и чекори за намалување на аерозагадувањето, некои ќе можат веднаш да се реализираат, за други е потребно време. Клучно е обезбедување на алтернатива за затоплување за домакинствата, далечинско централно затоплување. Изградба на конегенеративни гасни централи, рече председателот на владата, Христијан Мицкоски на надзорната расправа во собранието посветена на животната средина. Премиерот на расправата изрази согласност дека проблемот е актуелен секоја зима, посочувајќи дека изминатите децении малку или речиси ништо не е направено во делот на борбата за почист воздух. Кабинетот на францускиот председател Емануел Макрон го отфрли инцидентот во кој неговата сопруга, Брижит, се чини дека го турна во лице додека двојката пристигнувала во Виетнам на почетокот од турнејата низ Југоисточна Азија. Таа остана моментално скриена зад трупот на авионот, блокирајќи го секој поглед на говорот на нејзиното тело. Потоа двојката се симна заедно по скалите. Елисејски службеник го намали значењето на моментот, негирајќи дека покажува расправија меѓу двојката, која е во брак од 2007 година. Тоа беше момент кога председателот и неговата сопруга се опуштаа последен пат пред почетокот на патувањето смејки се. Тоа беше момент на блискост, рече службеникот. Волонтерите од Зоопланета во Ниш добиле пријава од граѓани дека во една нишка улица се наоѓа крокодил, а при излегувањето на терен, екипата утврдила дека станува збор за препарирано животно, пишува Јужни вести. Тие, како што велат, ја известиле полицијата. Волонтерите ја известиле полицијата бидејќи според законот забрането е чување препарирани животни кои се загрозени и се наоѓаат на списокот на ЦИТЕС. Полицијата излегла на терен, спроведена е процедура и известени се надлежните институции, велат од Зоопланета. Препарираното животно е преземено, додаваат од здруженијето, а случајот, кој се случил во саботата, е успешно решен. Една мајка од Мичиген откри дека нејзината едногодишна ќеркичка се уште не составува цели реченици, но совршено зборува на јазикот на мачките. Видеото кое Ина, мајка на 2 деца, го објави на нејзиниот TikTok профил стана вирално благодарение на неодоливата комуникација меѓу нејзината ќерка и нивното маче по име Мици. На снимката девојчето се обидува да ја покрие Мици со ќебенце, а потоа започнува разговор полн со мафтање и мјаукање. Додека девојчето мјаука, Мици и возвраќа како на вистина да се разбираат. Ина вели дека нејзината ќерка уште на 10-месечна возраст почнала да имитира мачката. На почетокот тоа беше тивко мјаукање, но со време стана се посигурна во својот мачешки јазик, вели таа. Денес Мици и девојчето имаат секојдневни муабети, а најинтересно е тоа што Мици често и одговара гласно, како да навистина комуницираат. На 25 мај излезе новиот албум на Сладкаристика "Што сакаш да бидеш кога ќе пораснеш". Тој символично го најави албумот за денот кога во поранешна Југославија се славеа денот на младоста и роденденот на Јосип Броз, Тито, 7 нови песни, нови спотови и соработка со Next Time, Тони Зен, Лина и 2 Бона. Се ми се чини дека ме кривиш, како страсти ми нанесе. Чабе извини, ова е финиш, минато ти си за мене. Со причина, моја си илниджија, срце моје ти и ја, лечи ме аритмија. Дома не ме виделе не, кома зум да бидеме фер. Локдаун, идеме пет, да ти замисли на загонет. Љубов моја, дали си добро, немој да збориш, многу го слушаат фонот. Ствари нек ме слушаат, али може да дознаат само дека многу ми фали.